Sobrevem, Rudi Stanescu. Jeden od najtrofejnite romanskih rakometari. Počesen građanin na Kostanca. 9 pati šampion na Romanija. 7 pati osvojivač na romanski klub. Golem ličen prijatel na Branislav Angelovski. 19. Golmanot na makedonska rakometna reprezentacija i na Dobrogea sud. Nikola Mitrevski. Broj 12. Голманот на Доброгеја суд и соиграч на Бранислав Ангеловски во последните неколку сезони од неговата кариера. Дане Шијан. Со број 11. Ракометарот на Веспрем, македонскиот репрезентативец Дејан Манасков. Капитенот на европскиот првак Вардар, македонскиот репрезентативец Стојан Чествојлов. Со број 2, црногорскиот репрезентативец, некогаш кружен напагач на Металург, а сега во Доброгеја суд. Голем пријател на македонскиот ракомет и на Бранислав Ангеловски. Добре дојде за Младен Ракчевич. Со број 9. Репрезентативното крило и ракометарот на Букурешт Гоце Георгиевски. Број 77. Некогашниот хрватски репрезентативец и две сезони соиграч на Ангеловски во Загреб. Ведран Срнич. Капитенот на Костанца и на Доброгеја суд, Лауренцију Тома. Број 23. Репрезентативецот на Македонија и одеодамна член на Бешикташ, Филип Лазаров. Со број 7. Капитенот на македонската ракометна репрезентација и по повеќе од една деценија, повторно во Битола, Кирил Лазаров. Со број 13. Ракометарот на Вецлар и репрезентативец на Македонија, Филип Миркуловски. Со број 25, 42-годишниот соиграч на Ангеловскиот Доброгеја суд, највозрастниот вечерва, Далибор Чутура. Со број 24, дефанзивецот во репрезентацијата и од оваа сезона, јас големи македонската колонија во Романија, Велко Марковски. Број 10, дежурниот виновник што сите овие луѓе се тука, Бранислав Ангеловски. Поздравиме тренерите на Ангеловски и пријателите. Гино Стрезовски, неговиот селектор од младинската репрезентација. Стефче Стефановски, селектор во сениорскиот тим на првото светско првенство на кое што играше македонската репрезентација во Египет.
I sada znam da je mnogo ljudi koji napredak gledati na televizija. I sada da mnogo napredali i gledamo ovakva polna sala, jer je napad do grada, do opštinata, da ima pogodne, da se trudime za malika, ali ne samo da gradim i gradišta, nego da ih polnim. Ja sam produkt na mnogo golemi zvezdi, na Pepi Maraskov, na Dragan Marinković, na Bora Čurneski. Da ne bi nabrojio na Tomče Petreski. Samo ako bila tvaka polnu sali, mislim da Dinaka će si najdi svoji idoli i će ima me dobra. I blagodaram što